Цените на нафтата паднаа за повеќе од долар за барел во вторникот, откако трговците одговорија на значителниот пораст на цените од претходната сесија. Фјучерсите на суровата нафта Брент се намалија за 1,31 долари или 1,6% на 79,62 долари за барел. Додека фјучерсите на американскиот West Texas Intermediate паднаа за 1,29 долари или 1,7% на 75,85 долари за барел. Оваа корекција следи по порастот од 3% во понеделникот, кој беше поттикнат од стравување од ескалација на конфликтот во Блискиот Исток, со оглед на интензивирањето на борбите помеѓу Израел и Хезбола. Иако постојат геополитички тензии, некои аналитичари забележуваат дека пазарот почнува да се прилагодува на можноста за помалку нарушување на снабдувањето со енергија. Додека се следат ситуациите во Блискиот Исток, аналитичарите истакнуваат дека дури и при можното фокусирање на израелските напади врз иранската нафтена инфраструктура, ОПЕК поседува значителен капацитет за надоместување на евентуалните загуби во производството. Растечките глобални економски загуби и бавниот раст во Кина продолжуваат да создаваат загриженост за побарувачката на нафта, што дополнително го комплицира пазарниот статус. Инвеститорите внимателно ќе го следат извештајот за залихите на сурова нафта во Соединетите Американски држави, соочувајќи се со потенцијални индикатори за побарувачката во најголемата светска економија.